Национализмот и верската омраза, односно нетрпеливост, се една алатка со која политичките партии се користат подолго време во изборните процеси во Република Македонија, и тоа е нешто што го придружува, речиси, секој изборен процес, па и изборните процеси за локални избори. Едноставно, локалните избори, наместо да се занимаваат исклучиво со локални проблеми и теми, секогаш имаат и проблеми и теми кои се однесуваат на национално ниво, односно, често пати тоа е токму национализмот, верската омраза и други национални проблеми, како што е проблемот на Македонија со името, другите проблеми или теми кои се однесуваат на соседите или на меѓународната политика. Говорот на омраза е присутен, особено во социјалните мрежи. Мониторингот на Цивил го опфаќа и овој дел и бележи голем број сериозни инциденти, онлайн инциденти би рекол, во кои една експлицитна омраза се искажува на сметка на политичките противници. Тоа е еден проблем кој допрва ќе треба го реша во македонското општество. А се разбира и црната кампања е присутна, наместо дебата, наместо дискусија, наместо вкрстување на аргументи меѓу кандидатите, гледаме обвинувања на едни на други преку медиумите и преку социјалните мрежи. На локално ниво, администрациите забележуваме дека ги злоупотребуваат, продолжуваат со практика на злоупотреба на јавните ресурси, на општинските ресурси. Едноставно, не може да се забележи разлика меѓу кампања и вообичаена општинска активност, иако голем дел од тоа е покриено добро со закони и со тендерски процедури, сепак тие се темпирани на начин на кој можеме да протокуваме дека имаат изборен контекст, иако се легитимни. Меѓутоа, во доменот на етиката не стојат баш најдобро. На државно ниво забележуваме позитивни примери. Еве, можеме тука да го споменеме примерот со премиерот кој на партиски митинзи оди со приватно возило. Може би е тоа спротивно на стандардите за безбедност, меѓутоа е позитивен пример кој одамна не сме го виделе. Меѓутоа, сепак, постои извесен вкус на злоупотреба кога ќе видиме дека одредени министри во владата сепак се вклучени во директни партиски активности на теренот, како што се кампања од врата до врата или пак посета на училишта, ветување на градежни зафати и така натаму. Тоа е едно, би рекол, благо кокетирање со навиките на одредени времења, присутни во одредени времења кои се надевавме дека се минато, се надеваме дека тоа ќе биде коригирано час поскоро. И на крајот би сакале да споменеме дека Цивил многу внимателно го следи финансирањето на политичките партии, особено на финансирањето на политичките кампањи, на предизборните кампањи. Тие извештаи, иако се делумно и објавени пред некој ден, го постигнаа рокот формално, меѓутоа не можеме да кажеме многу во овој момент, бидејќи не се финални, и не знаеме колку тие на крајот ќе бидат транспарентни, меѓутоа, поучени од искуството од минатото, не многу податоци сакаат партиите да споделат за тоа како трошат и колку трошат. Како и да е, остануваат уште средства на сметките на политичките партии и ќе видиме како ќе бидат потрошени. Постои известна дискрепанца меѓу она што ние го гледаме на теренот и она што е прикажано во финансиските извештаи сега. Да, сметаме дека не ги отсликуваат вистинските трошоци на партиите во текот на кампањата и особено ако забележиме колку се тие застапени на теренот, каков промотивен материјал имаат, колку промотивен материјал имаат кој се дели и исто така присутноста нивна во медиумите и на средствата за надворешно рекламирање. За крај, да ве известам исто така дека Цивил на денот на гласањето на 15. октомври, исто така и на 29.
во оваа просторија ќе го води пресцентарот во кој кој ќе биде отворен во 6 часот и 30 минути утрината и ќе затвори некаде после полноќ, односно додека не се исцрпат сите детали од теренот кои ќе пристигнуваат од нашите наблюдувачи, а се разбира и од граѓанските новинарки и новинари. Тоа беше накратко. Поведете. Вие ме рековте дека имаше еден напад врз еден кандидат за градоначалник кој беше кој заврши фатално. Мислите на Алита Бази? Да, мислам на Алита Бази. Пошто не е кандидат за градоначалник, туку за носител на независна листа, се извинувам. Да, благодарам за исправката. Да, точно така. Тоа немаше врски според мовале со изборите, така? Тоа според истрагата и според неофицијалните информации со кои располага Цивил е инцидент, тежок инцидент со криминална позадина, меѓутоа ние ќе го држиме случајот отворен и ќе ги истражиме сите аспекти на овој случај. Едноставно се работи за време во кое оружјеното насилство може да биде со чисто криминална позадина, меѓутоа ево крајно исполитизирано време. Заради тоа мора да бидеме внимателни и да го држиме случајот отворен. Дали сте забележени пак? Знаете што, ние сега живееме во едно време во кое се забележуваат многу сериозни, драстични промени во политиките и практиките, особено практиките на теренот. Меѓутоа, притисоците врз администрацијата не изостануваат во целост. Се забележува притисок врз администрацијата, некаде тоа е директен, како што имавме и примери, меѓу другото и медиумите објавија дело тоа, меѓутоа имаме и по-благ, суптилен притисок, едноставно наведување на оние што работат во одредена институција да бидат во согласност со партиските активности. Особено го забележуваме тоа на локално ниво или исто така може да кажеме и во јавните предпријатија. Имаме еден случај во кој уште го работиме тој случај, меѓутоа еден случај во јавно предпријатие во кој директорот отворено се заканува со откази заради тоа што дел од вработените не сакаат да бидат дел од партиско политичко действување во работно време. Дали, пошто скоро речете нешто и за министрите, дека, дали имате случај, дали сте видали случај, кај што министрите во работно време го злоупотребуваат нивниот пост и митинзите се одржуваат претежно во вечерните часови, така што не можеме да кажеме дека тие директно ја злоупотребуваат својата позиција на министри, меѓутоа сме внимателни и го следиме движењето нивно и во работното време. За сега се уште немаме директни показатели за злоупотреба на министерските позиции, меѓутоа се разбира дека ќе бидеме будни и во тој поглед. Некој друго прашање? Некој од моите колешки и колеги да додадат некој детаљ? Добре, ја можам да додадам, ако сакате, ако уште ви се вклучени камерите, дека со оглед на тензиите, со оглед на црната кампања и говорот на омраза, со оглед на отсутството, се уште отсутството од дебата, сериозно отсутство од дебата во обштеството, ние предвидуваме мирен изборен ден во првиот дел од денот, меѓутоа предвидуваме дека се можни и инциденти во последните неколку часа од изборниот ден. Ова е проценка која се заснова на извештаите од теренот. Нашите екипи ќе бидат многу внимателни и во тој дел, особено по 16 часот и 30 минути, кога очекуваме известно раздвижување и се разбира
после затварањето на гласачките кутии, можни се известни турбуленции и тензии. Се надеваме дека нема да дојде до инциденти, меѓутоа не ја исклучуваме таа можност. И сега сигурно си викате, што не кажа ова на почеток, за да си одиме одма. Немате други прашања? Повелете на кафе. Не, уверен? Или сакате off the record? Не, јас буре. А, ти имаш прашања? Имам, Сонја. Тебе ништо не ти признава.